Заканите за бомби во училиштата и институциите го нарушуваат безбедносниот и образовниот систем, но создаваат и економска криза и ја исцрпуваат државата, велат дел од аналитичарите. Деканот на филозофскиот факултет Ратко Дуев вели дека хаосот создава удар врз вредностите и недовербата во институциите, но силно удира и врз онака кревката економија. Паниката која што се шири е всушност да ги спречат родителите, да ги спречат возрастните, да ги извршуваат своите функции. Тоа е во системот не повеќе да шири терор, туку уште повеќе да притисне економијата. Хибридни напади имало и ке има, но мора да се заштити критичната инфраструктура во земјава. Од МВР до сите институции значење за функционирање на системот, порачаа дел од експертите во 24 отворено. Различни типови на напади ги детектираме ние во МКДЦИРТ. Оно што е попроминентно во овој период е секако рансовер нападите, така наречените дефейсмент напади, односно обезличување на вебсайтови и секако дедос нападите, кои што имаат за цел пред се да направат прекин на достапност на услугите, а не толку интерна штета на самата организација. Мислам дека генерално нивото на свесност кај нас во обштеството не е толку големо и некако сите се надеваме на техниката да ќе не спаси. Превенција, ниво на свесност со цел превенција. Ако тоа успееме, значи 95% од овие напади ќе ги елиминираме на некој начин. Но ако луѓето не знаат што уште би било... Уште пред да се случат. Пред да се случат. Значи, ако се случат, веќе, реално да кажам, ја би бил еден од тие експерти кои би рекол платете. Владата ја задолжи државната управа да определи посебно лице одговорно за безбедност кој ќе ги пријави потенцијалните киберзакани во Националниот центар за одговор на компјутерски инциденти. Дополнително наложи сите вработени во државната управа задолжително да завршат обуки за кибербезбедност. Органите на државната управа исто така се должни, а на институциите кои не се органи на државна управа им се укажува да достават одредени информации до Националниот центар за одговор на компјутерски инциденти, како би се регистрирале, односно ажурирале за услугите на центарот. Необходно е да се направи план за реализација и да ги предвидат финансиските импликации на мерките на Националниот центар за одговор на компјутерски инциденти. Заканите за бомби во училиштата почна од 26 октомври лани, а дел од учениците во средните и основните училишта повеќе од 4 месеци губат настава. Намета беа и други институции, граденки, молови, полициски станици и центри.